Минатиот викенд на локалитетот Пониква повторно била забележана грда слика од расфрлано ѓубре на паркингот каде што се сместени контејнерите. Оправдани се реакциите на посетителите кои дојдоа во голем број, не само од Кочани, туку и од соседните општини, дека треба редовно одржување на хигиената и соодветно отстранување на отпадот. Сепак, од комуналното јавно претпријатие Водовод, кое ја презеде обврската за изнесување на контејнерите, рекоа дека било регистрирано несовесно однесување на поединци кои што ја отстраниле вратата на боксот за контејнерите, што подоцна овозможило животни да го разнесат сметот и да ја создадат лошата слика во спортско-рекреативниот центар. Во меѓувреме биле преземени активности за поправка на металната ограда на контејнерите и таа наскоро ќе биде вратена во функција. Општината пак упати апел за совесно и коректно однесување на граѓаните кон урбаната опрема и кон јавните добра, а најавува дека во иднина кон сторителите на вакви дела ќе бидат поднесувани и пријави и ќе се постапува согласно законските одредби. Преземавме и за тоа мерки, предупредивме и инсистираме во иднина тоа да се заклучува, се со цел да не се случи да во иднина некој пак да го остави, не знам кој, меѓутоа да не се случува тоа, ќе пробаме и тоа да го решиме. Паралелно со зафатите за подобрување на хигиената на Пониква, службите од општина Кочани упатиле барање до надлежните од Македонија пат за навремено расчистување и проодност на патниот правец кон Пониква, како и на потегот кон аеродромот, што се користи за паркирање. Причина за тоа е што токму во викендите, кога има голем број посетители со возила, тешко се приоѓа до местата за паркирање, поради што се создаваат големи мешаници, подолги колони и нервоза кај гостите.